денеска ми ја даде учителот Панзо твојата збирка. Се израдував. Ме удираше срцето во секоја жила од возбуда. Песните се многу убави. Всушност, не се убави. Најубави се, прекрасни. Учителот вика си имал уште вакви песни. Вистина ли? Ех, Коста, а јазикот наш? Си го погодил во сршта. Твоите стихови се со исти думи како во песните на тетка Марија, на мајка ти. Многу сакам, Кочо, јас да сум ти. Да можам и јас да создавам поезија. Ама не е важно тоа сега. Остави што глупости кажувам. Пиши кога ќе дојдеш насамо. Со учителот сакаме да преведуваме нешто од француски, ама и твоите стихови да ги преведеме на француски. Друго, не знам што да ти напишам. Сами сме со татко. Одам често во градот, ама не отидов на интернат. Не можам да го оставам татко сам. Имаш ли некој млад пријател поет таму во големиот град? Почнам да ти пишувам глупости, бате. Биди поздравен од мене, твојата мала братуча да Наде и секако но пасаран. Господине, извинете, нисам бе видела. Аман, стрина Рајно, толкаво магаре да не ме видиш. Чекај, чекај да ти помогнам. Не треба. Јас... Не треба, господине. Стрино, немој ти мене, господине, да не ти речам јас тебе, Рајно ле прво либе. Што е сега? Вчера не викна началникот во управата. Све чистачице. Да не строи и тормози. А, е оти. Да не ви чини чистењето. Не, за зборување во. Не сме смеле така да зборуваме. Овде у управи, по нашо, ништо не разумел. Ајде бе. И? Вие што му рековте? Јас ништо. Ама Павлина од Киркови му кажа, ако не разуме, да си оди кај дедо му Јосиф Крашников у Теово, на убрзани течај. И ја избрка. А, не може тоа така. А управата не е на дедо му? Дедова не е, али краљева е. Така рече управникот. Управа е моја, од краја. А добро, стрино, Дујнава, Дујнава чија е? Дујнава е наша. Ако е наша Дујнава, управата и краљевината, нека се негови.
Ić da ne se trebožiš. Da ti se pozlate ustata, sinko. Daj, čekaj da ti pomogu. Утре ќе направам една тужба. Нека дојде женава кај мене. За пари не е проблем. И невеста до година така да се служиш. Што рече? Астрино. Велам, до година на свадба со невеста и неа така да служиш. Од утре, сама да си ги качуваш работите. Ајде со здравје, пријатна работа. Аман, шо реков? Господи Боже, денешна младост. Oni drže u rukama moćna materijalna sredstva i preko toga diriguju nebitnu politiku većeg profita. Mora se voditi računa da najsvijek... Ali, braćo, kogod što tvoji čudo, na privrednom polju mi možemo danas reći da smo stvorili jedno čudo neviđeno na političkom polju. Rad svoje vlade i rad Jugoslovenske radikalne zajednice uspeo da pomiri i vašeg zemljaka, gospodina Petra Živkovića, sa doktorom Mačekom. Dobar den, majko. Dal ti Bog dobro, sinko? Zdravo, tatko. Kad je zla zima, kad je teška zima, onda plačka... Što je so starijem? Od koga počne da sluša vest? Od kako se vrati od Pešta? Sekoj den, izravno u 15 sati. Gospod znaje što mu je izvadilo pamet. A ti, Ružo? Što imaš danas za ručak? Nemoj ti mene, Ružo. Ružo. Žena ti tako da ja vikaš i da ja ligaš. Aman tebe, Luge. Aman. Za ručak praša. Da si je praša žena ti. Kakva žena? Jas? Jas nemam žena. I pa sinko, ženi se, pa praša je. Otišel svetot vo majčinata. Volam? Велам, Васо, отишол светот во мајчината. Ти си почнал да слушаш вести секој ден. Ружа не дава за јадење. Не знам што е следно. Вашу помоќ и вашим поверењем настави своје велико дело доктор Милан Стојадинович. Германија да ја нападне Русија? Ич не ме чуди. Како тргнала работата? Што е бе, Васо? Од кога почна ти да му го береш гревот на светот? Па нели ти си тој што цел живот зборува? Глеј си ти своја работа, немој да му го береш гајлето на светот. Абе, синко, да му ебам мајката. Како човек старе е, се повеќе почнала да мисли на работи кои до вчера не ги забележувал. Не знам што се случува, ама нешто гадно се случува. Светот
пат ќе се преврти наопако. Ама сега, со главата надолу. Епа, за мерак, таман да се нареди за нас. Оти кога е светот со главата нагоре, ние сме надолу. И нека се преврти тој свет веќе еднаш наопаку, за да си дојдат работите таман таму кај што им е местото. Што е сега? Пак кажав нешто што не треба? Кажа како што треба, ама гледај друг пат да не кажуваш кај што не треба. Тоа сакав да ти го кажа. Ружо! Ружо! Ќе донесеш да јадеме или со Аце да отидеме код српско краља да наслуже лепотице из Ниш? Бог да чува и да брани. Тебе на стари години почна да ти лета умот. Наместо да му зборуваш на детето за она што треба, ти ми бистриш политика. Ружо, така те сакам. Немој сега и тебе да те подберам. Што е, Васа? Абе исто. Како вчера, како завчера, пред една недела и пред еден месец, исто е. Мајко, ќе наздравиш со нас пред ручек? Ќе наздравам, синко. Ама на свадба. А ти, Васо? Јас ке наздравам и пред свадба. Ај, на здравје, синка. На здравје. Здрав и жив да си. На здравје. Многу сум гладен. Што имаме денес? Супа со фиде и тава ориз со пиле. Шекер, бе, човек. За тебе нема десерт. Тодор. Одиме во биоскоп. Дојдене нов филм, да фатиме место со време. Од кога почна ти да одиш по биоскопе? Нели, не беше тоа работа за тебе, а? Добар ден. Извинете. Ацо не ми кажа дека ќе ручате, инаку немаше да дојдам. Нека ви е сладко. Фала ти, Тодоре, влези. Не стои на прагот. Влези да ни влеза стројници в куќа. Какви стројници?
така се вели. Темек да не стојат стройниците на прагот, оти не може да се изврши свршувачката. Е така е, чичко Васо, ама или е тоа за моминската страна? Абе, моминска, не моминска. Ти гледај да не ти дојде на глава. Навреме дојде. Ајде да се напијам, ајде. Сега ќе го послушам благото. Брзаме, мајко. И што е тоа толку брзање? Рано е за робобиоскоп. Еве, како сте по дома? Отиде мајка ти? Отиде мајка вчера на бања, во Кежовица. Речи ке поседи една недела. Машала, на здравје нека и е. Амин, тетка Руша. Ние отидовме. Абе, деца, абе, благото барем да го пробавте. На Васо му бил късметот. Ајде, со здравје. Со здравје. Е, ај па убаво да си поминете таму у биоскоп, кога не ме земате мене. Или таму кај што ќе отидете по биоскоп. Ај со здравје. Со здравје? Бог да чува и да брани. Веднаш да ми го вратиш тоа што го криеш затвор. Кога ќе разговараш со син ти за тоа што треба да разговараш, ќе ти полеам баклава. Дајде, доста со тој тутун. Малко е што не го земаат без пари, уште и го преплакеш. Ајде. Де, па и ти, да се да кажеш нешто. Абе, ќерко. Седни малку тука, да позборуваме. Само да ја донесам вечерата, татко. Ајде. Што мармориш, бе, Васо? Ништо не те разбирам. Само момент, дружо, само момент. Платено. Готово. Ете. Ете го, еса, потружо. Ете го. Како феса, бе, Васо? Се израдува како да си извлекол лос са главним сгодитком. Повеќе од лос са главним сгодитком. Види, дружо, еве, види, вака, на мојот пријател од Пешта, Јанош Едкедвари, сме му пратиле наше вино два вагони. И еден вагон со ракија. Знаеш што значи тоа? Не знам што значи, кажи ми. Пари, купишта пари, шушки, ете тоа значи. Можам 300 години да живеам и ништо да не работам. Као гроф? И ти као грофица? Ќе живееме долго? Што ке ти е толку долг живот, грофе? И што ке ти се толку пари? Кога немаме ни внук, ни сна, а Аце наш, откако е вратен од студи, абе еден збор нема проговорено за женачка. А ти само за тие вагони со ракија, со вино, со Јанош од Пешта, само тоа ти се мота низ глава, ништо друго.
Што ќе зборуваме, татко? Додека беше жива мајка ти. И ветир дека ќе те изучам високи школи. Дека ќе те запишам на интернат во градот. И дека најмалку учителка ќе беше. Пиете, ништо не исполнив од ветувањето, ќерко. Ти остана тука во селото, сама со мене. Е, баш така, татко. Ти ми даваш колку можеш. А за високи школи пари немам. Одамна престанав на тоа да мислам. Единец син ние, само тој ќе ни ја продолжи нашата лоза. Имаш некаква идеја? Моите другарки, одамна веќе се баби. Кога ми доаѓаат на посета, доаѓаат со своите внуци. И мене ме гледат како шунтрава. Драга Ристовичева ми кажа во доверба дека еснавските жени почнале да не озборуваат низ градов, дека нешто му фали на нашац. Кој не озборуваме? Кој не озборуваме црна ружа, а? Кажи да му ги извадам зрските. Кој голигави името на син ми по чаршијата? Кој Абдал вели дека нешто не е во ред со син ми, ружо црна? Васо! Васо, смири се! Ке ти се дигне шекерот. Дојди седни овде. Добро е. Не сакам со тоа да се измачуваш. Достати са макито од качување по керамиди и од оджаци. Јас сум добра. Е, дете моја, ти не си само добро. Ти си ангел. Мома си веќе. Убава, стројна, замажање. Што се срамиш? Како да не се срамам, татко? Зар со тебе ќе зборувам за мажачки и за иргени? Месо, си мислам јас нешто. А да пуштам јас еден набер низ чаршијава? Дека Аце наш решил да се жени. Да си побара мома, богата, рамна на себе, од сој, како што ни прилега. А? Па, некоја генералска ќерка, може и некоја ќерка на трговец, а? Васо! Што е, Ружо? Васо! Па, ќерка на градоначалника Смиља! А? Овој муабет ќе го пуштам на Ристовичева. Па да видиме, која мома ќе се затрча по најубавиот и најбогатиот ерген во градот? Итра си. Итра си како лисица, Ружо. А што мислиш? Не е по-добро прво да го прашаш, син ти, што мисли? Јас да го прашам. Абе, Васо, тебе ти е син. Не е ред јас да го прашувам. Ти си му татко? Ќе отидеш кај него и ќе му наредиш. И точка, мора да се жени. И време е веќе да излезе од таа канцеларија. Кога не е на судење, што прави? Седи и пишува молби, преставки за сиромашните.
ќе отидеш кај него и строго ќе му наредиш да се ожени и ќе те послуша. Па да. И ќе си најде некоја мома спроти него, богата, лична. Да, ќерко. Татко ти тоде, ако е оджачар, тоа не значи дека е неписмен. Јас сум савремен. Живим современом. Савремен си, а и многу шетан. Дури два пати си се возел со воз. Првиот пат кога одеше војник и вториот пат кога се враќаше од војска, така ли? Не е така. Не е два пати. Е. Три пати ќе беше. Три пати. Што ако е богата, ако не е убава? Зарем нашите внуци да не бидат поубави од нас, а? Дебре, Васо, бре. Дебре, Васо. Сите девојки во градов се убави и добри. Само во твојата тимба има ракија, вино, Јанош од Пешта и ништо друго, бре, Васо. Што се смееш? Ружо, кога викаш толку силно и која си нервозна, ме подсеќаш на една... На која? На некоја од роман? Или од француска драма? Аха, знам. Ти подсеќам на Клеопатра. Орбиоскоп, Васо. За малку, за толку ќе погодеше. Ружо, ми личиш на мојот каплар Николич. Уште мустаки ти палат и прав каплар Николич. Е, сега. Што? Сега ќе те капларо сам јас тебе. Да видиш кој е каплар. Ружо, каплар. Ружо, полека, научалите. Ружо, од Пешта сум ги купил. Ружо. Жени Илија Симичиевич. Рано на јутро, приено што е ударила камбана, од цркве Светог Пантелеимона, значи још свануло није, кроз задња врата од тако званок кепенџика ушао е у двор, значи у Авдири, тужителица Стефаније Попстојковича, удовица из Велеса, и украо јој е 7 кокоши, несилке, заедно са јајама. Тачка. Татко, што вака апансас
Dobar dan, poveli, sedmi. A tebe, sinko, ubao ti ovde bočaršijeta? Psoluja si, a izgleda i sakaš gužba. Kako misliš sakam gužba? Mislim, taka gužba. Народ, голема варвулица, а од утре и големо семејство, ќе трчаат деца по дома. Сакаш чаша вода? Добар си? Добар сум. Добар сум, многу добар. Одличен. А слушай, синко, место чаша вода, да ми туреш едно ракијиче. Вака, како за предручек. Е, тури, тури. Дојдем од кај Мишко, са чијата. Му го дадов саатот да ми го исчисти. Глед како го ласна. Много е убав. Да, види. Колко е стар овој часовник од дедо? Овој? Па околу 80 години. Татко ми го купи од Кајро, беше на гурбет. Таму продаваше овчо сирење и кашкавал. Кога се врати од гурбет, јас веќе бев момче. Кога се земавме со мајка ти, е тогаш ми го подари. Знаеш што ми рече? Не знам. Од кај да знам? Ми рече, овој сад ќе му го подариш на син ти која ќе се жени. Како јас што ти го подарив тебе. Васе! Однеси го ова на станица. Нека направат колет за штип. За штип? Да, да, за штип. Добре. Синко, тури уште по една ракија.
Добар си? Кой? Ти, татко, дали си добър? Добър съм. Много добър. Отличан. Ей, ей! Каде ме, брати ми го шишето? Я съм ти татко, не заборави, не си ми ти мене татко. Дай го, дай го вам шишето да се напием уж една ракия, айде. Майка ти сака да те жени, бе! Што сака майка ми? Денес, кога ќе заврши со работа права дума, ќе дојде градоначалникот и жена и неговата драга кирка Смилка. А веднаш по него ќе дојде газда Спира со неговите две кирки Цица и Мица. Можеш да си земеш една за жена. А може и двете да ги земеш. Много съм пил. Ама ето ти кажа все. Море, татко! Вие двајца луди ли сте? Татко! Запнале да ме женат. Бог да чува и да брани од криза на стари години. Да знаеш што сонува в Нокеска, мајко, и ти во гробот ке се преплашиш. Жал на моја мајчица. Таман заспав, ништо не вечерана, кога насон ми се покажа една голема вода. Да. Голема и страшна вода, што доаѓа од небото и уште малко да го потопи нашето село. А водата се себе носи змии, гуштери, пајаци. Едни пајаци, мајко. Црни, големи, колкото паницава, на, толкави. Си помислив, Господ, лут на нешто. Ама ептан лут, сака да го уништи светот. Од страв занемав, замишав, ништо не можам да сторам. Ниту можам да дишам, ниту да подвикнам. А по долниот пат пак, мајко, по долниот пат, многу жандарми со пушки во рацете го грабнале татко Тоди и ќе го носат на стрелање. Зошто го мачите човекот? Им велам јас така во сонот. А еден од жандармите ме вели, како зошто? Затоа што не знае да чисти очаци. Наместо потопло да прават, очаците на Тоди се затна. Изби пламен во сите куќи. И сега Господа, Господ праќа голема вода од небото за да го угаси огнот. Не е така, им велам јас. Татко е чесен човек. Си ја знае работата. Не е затоа олујата од Господа. И тогаш, мајко, од никаде, ама баш од никаде, се појави еден маш. Thank you.
Ете, тоа сонува. Ама само сон ќе биде, мајчице. Само сон ќе си остане. Кој сака да земе селска, сиромашка мома без мирис? Никој. А камо ли некој градски убавец? Како и да е. Да ти кажам сега за татко. Повелете. Леле, Ружо, цел ден ништо не сум јадала. На диета сум. Сум ставила некоје килце. Градоначалник ме кара. Жено си станала коска и кожа, да? Фрасо, зачуди бре. Тебе, господине кнете, ако си во шах мат позиција, не мора да ја кара женат. Ај ти гледај си го твојот шекер. Не се меше во туѓи бракови. Денеска. Отишол во канцеларија кај мој аци и од памет го исватил. Од возбуда му се кренал шекерот, како шар планина. Се врати дома. Тетеравејки се, абе ни збор не кажа легна. Како да беше пијан, мортус пијан, да? Се од тој пусти шекер во крвта. Исписи го кафенцето, ке ти се овати. Како иде експорт на грозде, Васо? Иде ли продаја у Пешто? Тешко. Тешко, господине кмет. Ситно. Колку да преживееме? Васо, Васо, црни Васо. А ми рече дека грофица ќе ме правиш. Зачути, бре. Набока ја шами ја, вај. Јас ке ја намокрам, мојата груша. Фала ти, Чирко. Извинувам. Ова е куќата на мајка ми и на газда Васо Винар? Епа, да. Ова е твојата куќа, драг Ацо. Еј, откаде ме го знаете името? Дали сте ми вие некоја тетка? По мајчинска страна. Се извинувам. Добро вечер. Ацо, адвокат. Детето ќе ми го навредувате. Вие пијани простаци. Па, Смилка моја е една принцеза, бре, за тој ваш пезевенк.
ти, бре? Що седиш така? Ако си муж, отец и власту, ова паланка, одма да викнеш жандари за да го уапсат тоа говедо! Васо! Васо! Васо, бре! Ке дозволиш да ти овредја детето во твоја куќа? Ацо? Магаре едно, пијано. Адвокат? Шах. Шахмат. Извини, господин Икмете, ама ова беше неизбежно. Остана само со кралот. Хочеш да ми платиш за ово? Добро вечер, Ацо. Сет, пијаница. А још и моја Смилјка ми вика дома за да ми бидеш. Ти, моја лепотица, со стетку го помеша, со стетку! Мора мрзнате моја очи да више не виде. Адвокат и писар, ти бре си за УАПС, а не да заступаш лјуде на суд. Вечер, а то адвокат. Джабе, толку школу имаш, синко. Исти како татко ти. Од каде јас да имам сестра? Како ти техна твојата една жена да ја наречеш тетко? Абре, Ацо Црни, Ацо, што ни направи? Сега што ќе зборуваат низ цел град за нас, знаеш ли? Ружо, Ружо. Жена. Ирлија работа, Васо. Амин. Амин, господине адвокат. Од работа да не куртулиш. Што вака го гледаш, Васо? Полека да не го урочиш.
Ne možem da mu se iznagledam, sinko. Hvala mu na Boga, ova godina beše dobra. Evo ušte malku, gobra, ušte nešto ostane. Slušaj, sinko, o sreda će gi palime kazanite. Dojdete na prvak, pokani gi to drugarite, kolegite, saradnike. Neka vidat kako se vari najdobrata rakija od Stambola do Beča. Da ne je malku mnogo, Vaso, od Stambola do Beča. Pa nili u Beogradu pijevme Dunja. Nili ta beše najdobra. Od Dunja rakija, od svinja meso i od čenka lep nemi fali. Glej si toa knjigite i ne zboruje gluposti. Abe, Ajvan, od Dunji se pravi rečeli, slatko i to alčak za gosti i za jabanđi, a ne rakija. Da ti ja imam mladosta, da ti go nemam pametot. Šo ti navaka? A ne li ti si naračal da dojdam? Dojda ovaj pandurat. Kočo? E, Kočo Pandurot, reče tatko ti kaža da pojdeš na Dolno Lozje. I eve dojdov. Da, be. Da, be, jas mu naračam. Vaso, što je, be? Što te mačite? Ti me mačiš, be, longu redem. Oženi se da mojeva mamata na srpski od kral. Oženi se. Da znam na što su. Ako je to, a, će prodadam. I Lozija. I Mozija. I Rakiđilnica. I Makiđilnica. I Kući. I Muki. I, a me seća prodam takave da mu jebam mamata da bugarski car. Ako je do ta rabota, kaži da znam. Koja rabota, be Vaso? Što da raščistiš? A be ona rabota... Сона и таквото. Не со ова, ми... Со ова. Мажи со мажи, а вет. Сум видел јас такви во Пешта и во Беч. Ајде. Ако е до тоа работата, кажи да си го ископам гробот и да си легнам до мама и до тате. Смеј се, ама мене не ми е до смејање. Ми се плаче. Е, дома не ми се прибира. Ме изеде мајка ти. Добро, што мислиш ти, зошто не се женам? От кај да знам јас? Не сум ти угаштите. О, ти не се жениш? А? Зошто? Затоа што не сум ја нашол таа што ќе ме сака заради мене. Не затоа што сум адвокат. Или затоа што сум син на Васо Пинго. Кога ќе најдам таква, тогаш ќе се оженам. Абе, што се однесува до мене, и ѓупка да ја ќе ја дарувам. Ич око нема да ми трепне. Донеси ја дома таа што ја сакаш и готово. А со мајка ти... Јас ке се расправам. Ја ту турди сам работата. Око можам, де. И сега... Што мислиш да правиш? Не знам. Како ве не знаеш? Па адвокат си, бечка школа, па смисли нешто да во има мајката на турскиот цар.
daj palto, to dosta je rabota, ajde. Ajde, ajde, da se, ajde, ajde. Смилка! Излези, Смилка! А кой е? Јас сум Ацо. Кој е Ацо? Твојот вереник. Е, па, што си се развикал од Сабајле? А тој дов да те просам. Поред договорот. Тата! Тата! Што е, Штери? Се дереш кога те колје некој. Се расчуло за срамот, тата. Ме изеде срамот. И просјаците на улица слушнаа како ме изигра Ацо Васин. Сега дошол овде да се подбива со мене. Срам да ти е. Слушај, Чокалио. Си ти нашел мене да заебаваш, а? Скупо ќеш да ми платиш за ову срамоту. Знаш ли ти, бре, ко сам ја? Има да те отерам и тебе и твоју породицу на просјачки стап. Има да вас одувам се у Вардар. Ме стреса. Од страф ја видов на баба ми Фроса венчанијата. Молим? Што говориш, бре? И што те не разумем? Мајката, 20 години си тука. Збор не научи по-нашки. А би требало, може би ќе ти се најде. Јер се ти мене закануеш? Мислиш да те се боим? Сад ќе да назовем началника жандармерије. Има да ти исправи кост по кост. Мислиш да си многу паметен? Чокалио. Чокали?
друг път, кога ќе сакаш да ме навредиш, смисли нешто по-грдо е ваго. Чок Акаллија. Многу паметен. Добровечер, татко. Добровечер, ќерко. Пристигнали. И. Како помина на пазар? Имаше пазарџи? Имаше, ќерко. Имаше. А тебе како ти помина денот? И помагав на стрина Донка на фурна. Имаше цела пинакота леб за печење. Па и реков, стрино, кога веќе ти гори фурната, и јас да ја сготвам тавата. А пак ли имаме вечера како вчера? За жал, татко, не. Нема веќе компири. Сполај му, ќерко. Што дал Господ? Господ овој пат дал малку гравче, маст
и има две главички лук за солепчето. Убаво, ќерко. Ајде, земи го гравчето и да си одиме. Ајде. Ајде. Ајде, татко. Ајде. И. И. Не сум јадо со води. Од ветрот. Од времето. Добро, татко. Да видам шо. Не, не оди, татко. Може би се джандари. Ништо, господине. Дали ќе може да се засолнам во вашата плевна? Големо невреме ќе фати, а и волците ќе ме изедат. Може би ти може, ако кажеш кој си. Никој и ништо, господине. Само барам да се засолнам. Јас сум Тоде. Овдешен оджачар. Мило ми е. Ацо, од градот. Повели, Ацо, од градот. Повели. Повели, повели. Ајде, ќерко. Ово е Ацо од градот. Тој бара да се сокрие од невреме во нашава куќа. А јас викам да донесеш чини и да седне со нас на вечера да касне грабче. Не, ве молам, јас навистина не сум гладен. Барам само да преспијам. Било каде.
Може во плевната или на таван. За мене е се едно. Сепак донесим. Повкусна вечера, немам јадено со години. И јас тоа го велам истото. Ама таа се срами да покаже колку убаво готви. Вистина, Наде? Навистина, Наде. Како да јадам шатобријон, што речи? Што јадеш? Омиленото јадење на Јанош Трговецот од Пешта. Ама, твоето е повкусно. Јас ќе одам по вода. Благодарам, не пушам. За вас. За мене. Едно фала за вечерата. Не треба. Ве молам, настојувам. Мене ми е подарок од истиот тој чичко Јанош, од Пешта. Јас ви ја подарувам вам. Како сакате. Се извинувам. Каде доаѓате вие на ова невреме? Долга и широка е. Ми се расипа автомобилот на сред пат. Јас во механика не се разбирам. Случајно затропав на вашата порта. Се изгубив. Не знам на која страна е патот за на кај градот. Лесно за тоа. Наведе ви го покаже патот.
патот води низ лозјата и за час и половина ќе стигнете во градот. Таа и онака утре треба да оди на пазар. Каде, ќерко? Постели му на гостинот. На таван. Лека ноќ. Лека ноќ, татко. Лека ноќ. Повелете. Ти за да си поставиш. Ова ти е за под глава. А ова за да се покриеш. И сега? Татко рече на таван. Добра ноќ. Добра ноќ.
Dobro utro. Каде ти се песните на Коста? Ги купив во Белград. Преку наши студенти. А тебе? Преку учителот Панзо ја добив. Коста ни е роднина. Пошто како дете ме учеше да сакам да читам, да сакам поезија. Преубави стихови. За љубовта. Тажни. За Ленка и незината руба. Кога имав 11 години, ми подари една книга од Горки. Потоа се влюби и замина во градот. А ти? Имаш некој? Си се влюбила некогаш? Што ти е тоа, тебе, Гајра? Тоа не е твоја работа. Ваква убава девојка сигурно има додворувачи на секој чекор. Ти доаѓаат на серенада момците од градот? Тоа не е твоја работа. Јас за разлика од тебе што луташ каде ќе стигнеш и кој знае во која се не се загледуваш, јас сум овде да се грижам за татко ми. И што зборуваш, бре ти? Какви серенади, какви момчиња? Значи, сама си. Немаш никој. Тоа не е твоја работа. Не е работа на некој тугинец да му раскажувам за себе си. Еве ти вода, изми се и да одиме во градот. Одам да наместам за ручек. Не мора. Не сум гладен. Ручав во чаршија. Се рашетав неш чаршија за да чујам некои муавети. Да не се зборува лошо за Аце наш. Чаршиски муавети. Чаршиски ластинки. Ме разбираш? И? Што и? Има ли нешто? Нема. Фала му на Бога нема. Рајна чистачката е сретна.
од управата. Е, таа ми кажа дека Аце наш го видела Аце како влегува у кола и како продолжил надолу по долни дуќани, право, Солунско джаде. Солунско джаде? Солунско? Джаде? Убаво ти реков, да не ја купуваш таков. Ружо! Немој ти мене, Ружо! Додека не ги извози сите моми, тој нема да се ожени. А во управата? Код началник управе беше? А? Не. А ако имаше нешто да каже, ќе пратеше протугери по сокаци или ќе јавеше во Пубановинско радио. Познати адвокат Александар Пингович, син још познатијек винара и трговца Васе Пинговича, урадио ово, оно. Разумеш? Разумем. Не знам каде исчезна таа момче. Ти си му татко. Ти треба да се грижиш за него. Со денови го нема дома. Е, па ќе го нема? Ти го исплаши детето. Да се жениш. И сега ќе го нема. Ја забеп на негово место и мене ќе ме немаше. Васо? Јас Васо сакав да му најдам жена, а не крава. Време му е да се ожени. Да си создаде своје семејство. А јас и ти, Васо мој, ти имаме внучиње. Што да правам сега, Васо? Донеси ми пантофле. Извари кафе. Благо, татлија, да си го кренам шеќерот. Што само тоа ти треба. Да ти помогнам. Може ми само. А може малку од грозјето? Како тоа? Така. За пари. Ке си платам. Друг пат ќе платиш. Thank you.
Uzmi. Da. Ubavo je, ne li? Aha. Ne ti se dopadja? Mi se dopadja. Samo ne znam što povekje mi se dopadja. Da li zmejot ili ono što go leta. Eta, toa ne znam. Не те разбирам. Летањето змеј е како љубовта. Да го пуштиш на слобода тоа што го сакаш. Гледаш? Оно што го лета змејот го сака. А и змејот го сака него. Затоа што крајот на конопот е во неговите раце. Ако го испушти змејот ќе одлета. Мислиш дека змејот може да лета без да биде врзан за конот? И без да има терезија со кој човекот го управува? Ти си градско дете. Си летал змеј? Не. Ете, гледаш. Што? Љубов е кога змејот лета во место, без конок. Можеш да го лабавиш, а тој стои таму каде што е. Ние тоа го викаме фатил столбиште. Змејот стои на невидливо столбиште од земјата до небото. Змејот на небото, а тој на земјата. И не се разделува. Почекај, Наде. Не доаѓај. Не реков ништо. Да не се налути. Што правиш таму? Наде, не те гледам. Наде, каде си, Наде? Наде, каде си? Еве сум. Горе, на столбиште.